Vaše visoko preosveštenstvo, mitropolite Kumanovsko-Sogorske gospodine Grigorije, vaše visoko preosveštenstvo i preosveštenstvo, vaša ekscelencijo, počitavni gradonačelnik opština Iljin gospodine Georgijevski, čestni oci služitelji, prepodobni oci monasi, prepodobni monahinji sestri, mati igumaniji, dragi braće i sestri od ova eparhija i verni narode Božji. Svetite oci ni govorat. Blagodarnost kon Boga ja razdvižuva vo nas našta smirena ljubav kon Boga. Zatoa, najprvo je da zablagodarime na Boga za njegovite neizmerni i neiskažljivi dobročinstva. Od den vo den, od početku na svijetot, Bog so svojata darešnja raka giziva bogate darovi na site svojih sozdanija, videći od Nego i preko Nego i zaradi Nego se. Nemu slava vo vekovi. Amin. Celi od univerzum, kosmosot, so site svojih sozdanija, bitje i tvari, ja otkriva Božjata dobrina, premudrost i ljubov. Svetot ja otkriva nevojata večna sila i božestvo. Zato so radost vospeva psalmopejec od cari prorok David, nebesne je kažva slavata Božja, delata na raci nego gi javva svod od nebesen, den od na denom mu govori, slovo na noćta, slovo i noćta na noćta i objavuva znajenje. I ekonomijata, odnosno domostrojna spasija naroda čovečki, govori za bezgranična ljubav Božja koja odi na krst za spasenje na svoje to sozdanije. Bog toliko go vozlobi sveto, što ga dade svoj jedinoroden sin, da sve koje što vere ovo nego da ne pogine, no da ima život večen. Zati je neiskažljivi i neizmerili darovi Boži, ne učat sveti apostoli, da prinesume blagodarnost na Boga sve koji pat, da mu blagodarimo nas za sve na Boga i Oca, u ime to naše od Gospod Isus Hristos. Da zablagodarime na njegovo to blaženstvo, arhijepiskop Ohridski Makedonski Stefan i na visoko preosvjetenje od mitropolit Kumanovsko gospodin Grigorije, priku čiji raci go prima ovoj arhijerejski žijezol kako simbol na episkopska vlast na dubnoto stado i koje nas ne podsjeća na dobro stražarenje, čuvanje i vodenje na pastvata po evangelski od spasonosen pad. Ne vojduvate vo arhijerejski tron, a vojno i upravovanje sova novosozdadena eparhija Dejadrovsko-Ilidenska, koja po površina je mala eparhija, sozdadena od delovite na Skopskata i Kumanovskata eparhija, kažu vam mala, no sakam da naglasam, deka iako je geografski mala po površina, no drug aspekt u duhovna smisla je golema. Nezinata golemina i suština ja prava svetinjite, ja prava crkvite i vernite ljudje koji živijat voneja. Odnosot na vernite kon svetinite, kon crkvite, je barometar za duhovni život vojedna eparhija, vojedna pomesna crkva. Svekoj čovek je ikona Božja, lik Božji, ikona Božja. Svekoj čovek je sozdan da bide hrana Božji, živa crkva Božja, kako što ni govori i ne poučio sveti apostol Pavle, ne znajete li kad ste hram Božji i duh od Božji prebija u vas. Ili ne znajete deka telo to vaše je hram na sveti od duh koji je vo vas, kojeg imate od Boga i ne ste svoji. No znajeme što pravi grevot vo čovjekot i kakvi se negovite posledici. Grevot kako sila na djavol, vnesuva temnje u našoj duši, to je djavolski otrov i koga pravime grevovi živeme vo niv, gi čuvame vo sebi i koga za niv ne prinesuje pokajani i ne gi spovedame, nije samite sebe so niv se trujeme i ja, i tako ja povredujem svojata duša. Svekoj grev, mal ili golem, go odvojiva čovjekot od Boga. Svekoj grev je poklonuvanje na djavolog, metane uslovanje pred nego i potpolno go odvojiva čovjekot od Boga. Koga čovjeko živi u grevi, toga reši ne samo na Boga, tuk i na bližnite i na site stvoreni bitija i tvari. Grevot ja pomračuva duša i na sovest. Grevot kako logosna sila i protiv logosna sila, potisnuva čovjek od njegovog um, od njegovog srca, od njegovog duša, sve što je vo njegovo logosno. Na toj način, grevo Bog ispisnuva čovjeka i sve okolo čovjeka.
човековата личност ја сведува и индивидуа, ја затвара за небото и ближните, не го люби Бога ниту ближниот, сушност не се люби ниту самиот себе, туку го люби својот егоизам, своето самолюбие или само своето лажно мислење за себе. Спротив на тоа, евангелската доповед не осветлува во нашата душа и ја преобразува. Излез од оваа погибелна состојба од гревот, смртта и ѓаволот е во покаянието. Затоа и Господ, домостојан спасен на човечкиот род, го отпочна со повикување на човекот на покаяние. Покајте се, зашто се приближи Царството Небеско. Ние со покаянието воскреснуваме, ја воскреснуваме својата душа и се ослободуваме од секој смрт, од секој грев и за себе подготвуваме пат за Царство Небеско, а голема радост бива на небото, кој грешникот се крае пред Бога. Господ стана човек да би го спасил човекот од гревот, од смртта и од ѓаволот. Затоа и заради тоа, дошол Господ во овој свет и ја основа својата света црква и преко неја ни ги дал сите необходи спасоносни сили кои ни ги одава за наша храна, своето пречисто тело и својата пречиста крв, како што, зашто е он лебот кој слезе од небото и му дава живот на светот. Ни ја дал света тајна крштевање и миропомазање и останите свети тајни, енергии и духот свети, како би се облекле во се оружје Божјо, како што ни говори светиот апостол Павле во своето послание до Ефесјаните. Облечете се во се оружје Божјо, да би можеле да се одржите против лукавството на ѓаволот. Господ Исус Христос, обраќајќи се кон своите ученици и апостоли, рекол: «Навистина ви кажувам, што и да сврзете на земјата, ќе биде сврзено на небото, и што и да разрешите на земјата, ќе биде разрешено на небото». Апостолите, изложувајќи ја својата волјата на Господова, ја предала оваа власт на своите наследници, епископите на Црквата Христова. Заради спасението на сите, Бог во својата црква дал едни да бидат апостоли, други да бидат пророци, едни како свештеници, а други како пастири и учители, поради усвршувањето на светите во делото на служење за созидување на телото Христово, додека сите не достигнеме во единство на верата и познавањето на Синот Божји во мерата на растот на полнотата Христова, како што ни кажува светиот апостол Павле. Сите дарови во црквата, сите служби, свештеници во црквата, апостоли, пророци, учители, чудотворци, епископи, управители, сите се необходни за сите и секој е потребен за сите. Сите се органски поврзани со апостоли, за исповедениците преподните, за ангелските сили. Сите ни ги дал Господ за духовно растење и усвојување на верните чеда на црквата, за созидување на телото на црквата. Подај таа цел, живот на црквата е непрестано богослужење, непрестана служба на Бога. Како бити организам, како зедница на Бога служи, црквата, чија глава е Господ Христос, се состои од клери и паства, верни чеда. Тие прават една целина, го прават телото Христово, спасителја во самим свештена ерархија и предал власт да свештенедествуваат, учат, управуваат. Затоа свештената ерархија е продолжено дело на Спасител и светите апостоли. Учењите на светите отци јасно покажува дека целта на црквата, нашето спасение, се постигна помош на свештената ерархија. Тоа значи дека ерархијата е необходна за црквата. Без неа не би може црквата да извршува својата спасоносна служба. Затоа изборува и поучува светиот свештеномачин Игнатиј Богоносец: «Грижете се да се повинуваат на епископите, презвитерите и дјаконите, бидејќи кој на нив се повинува на Господа Христа, кој нив ги останови, а кој нив им се спротиставува на Исус Христос». Православното богослужење сами од на црквата, во кој учествуваат сите членови на црквата, зали постигнувајте на спасението и дадено ни е севкупното богослужение, а врв на богослужението света божествена литургија. Сите богослужби во Христовата црква се подготовка за света Евхаристија, сите се вовед во литургијата, која мистагошки таинствено не води и ја храни нашата душа и гречи на изите рани, нанесено гревоите, го ни изведува Царството Божој во нашите души и ги исполнува со мир и радост. Богослужбите се пат кој води кон целта на човечкиот живот, Евхаристото соединување со нашиот Господ Исус Христос. Видовне зошто е дадена црквата, во црквата свештената иерархија. Светиот апостол во последен до Тит кажува: «Епископ, како Божи домостроител, треба да е непорочен,
не самоволен, не гневчив, не пијанца, не убица, не ихвар, туку гостолюбив, добротолюбив, мудар, праведен, побожен, воздржлив, кој се држи до вистинските зборови согласни со учењето, да би бил способен и да поучува, и да поучува во здравата наука, да го проповеда Евангелието Божјо, Словото Божјо, а Словото Божјо е дух и живот, и да ги покара оние кои се противставуваат. На друго место, светиот апостол поучува, проповеде го Словото Божје, настувај во време и невреме, покарај запрети, утеши, утеши со секоја долготерпеливост и поука. Затоа епископот треба да биде пример како во правата вера, така и во делата, да биде пастир на словенцето стадо, а не наемник. Се поставува за да оди напред пред паството, да биде образец за евангелски добротелен живот, или со други зборови кажа, не се поставува епископ само да управи туку и да поучува, да ја раководи и управа паството кон вечниот живот, кон царството небеско. Свети Јован затоа зговори, биди образец на верните, во зборови, во живот, во љубов, во вера, во вистина, на сите биди пример на добри дела, т.е. служи како пример, како правило и образец на добар живот. Сето тоа се бара од епископот, свестено служителот, како би може усрдно да се грижи за Црквата Божија, да биде подгоден, непрестано да проповеда, секогаш да поучува, не само во мир и спокојство, туку и ако се наоѓа во опасност, во затвор и во окој. Светиот апостол Петар на свештениците на Црквата им говори, пазете го стадото кое ви е поверено и да го надгледувате непринудно, туку доброволно, по Бога, не поради нечесна добика, туку од срце, ниту да господарите со наследство Божјо, туку да бидете пример на стадото. Секако дека пастирот, епископот, свештено служител, треба да има власт на своето стадо, но таа власт не треба да има карактер на господарење, како што е во светот. Вистинскиот пастир треба го води стадото, по спасоносен евангелски спад, да покажува добар пример, да биде образец на своето стадо. На таков начин, тој лесно ќе би без принудува, ќе задобива необходен авторитет и духовна власт. Како што е за секој епископ на православна црква, така и за мене достојниот, не постои друга програма, освен програмата на благата радосна вест на Евангелието Божјо. Во него е дадено се што ни е потребно за наше спасение, за целта на наш живот овде на земјата. Во него е покажана каква треба да биде нашата вера, која е богооткриена, како и што ни говори светиот апостол Јуда. Борете се за верата еднаш предадена на свете, која го опфаќа сето свето писмо и сето свето предание. Во Евангелието ни се дадени сите заповести кои се коренат во двете најголеми заповести, во љубовта кон Бога и љубовта кон ближниот. Епископската служба е преодговорна. Тука конкретно се мисли за начинот на несувањето на свештено служител кон секој човек кој е лик Божји, за грижата за неговото вечно спасение. Како свештено служител, литург, на епископот прва основна и главна служба е да стои пред престол Божји во побожен страф и трепет и да ги принесува даровите, како што ни говори литургиската молитва, Твоје од Твоите на Тебе Ти принесуваме за сите и за се. Најважна должност на свештено служител е љубов, е со љубов, вера и побожност да ја врши свештена божествена литургија и ситуација богослужба во нивно одредено време. Тој треба да памти дека е повикан да биде економ, домоуправител на светите тајни Божи и да преку служењето на божествената света литургија преку пришествуване на верните кои може најсно да влијае на верните, на нивниот етос и духовен живот, на нивното таинствено преобразување. Меѓутоа, нашиот понатамошен живот во потполност ќе зависи од тоа колку активно ќе живееме во црквата и колку искрено и активно ќе учествуваме во богослужбите на црквата и во светата литургија, во задобивањето на благодата и љубовта кон Бога и кон ближниот. Доколку човекот не се грижи за својата душа, не работи за своето спасение, тогаш благодата добиена во света тајна крштење неопходна за наше спасение, која не ослободува од пролетелски од грев и од гревовите, нема насилно да го остварува спасението на човекот. Во таков случај, човекот ќе личи како оној слуга од Евангелието, кој добил еден талант па го запокопал во земјата, т.е. во своето тело. Нашето спасение, нашето духовно растење не е возможно без црквата, без соборната и без личната молитва. Бидејќи преку соборната молитва на црквата,
Бог ни ја дава својата благодат, ни ја дава својата сила за вршење на евангелските заповеди и за вршење на епископската и свештеничка служба. Ако светиот апостол Павле барал од верните молитвена подкрепа, кажувајќи, молејќи се воено за нас, Бог да ни ја отвори верата на зборовите, да ја кажуваме тајната Христова, поради која сум и врзан. И на друго место, ни говори светиот апостол, со помош и вашите молитви за нас, да од многу лица биде вознесена за нас изобилна благодат на Бога, заради нашиот благодатен дар. Дотолку повеќе, за мене недостојниот, е необходна молитвена помош, како од вас, браќата архиереи, од свештенството, преподобното монаштво, тако и од вас, си од верен народ. Се надеваме дека и мене достојниот, и понатаму ќе не следи вашата љубов и молитва, и дека благодатта Божија, која ги лечи нашите слабости и ги дополнува недостатоци, ќе биде со сите нас. Нашиот Господ Исус Христос, Отецот и Светиот Дух, Троица, еднослушна и неразделива, нека е вечна слава, хвала, благодарност, сегдање и присно и во век и веков. Амин. Благодата нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Бога Отец, заедница и Светиот Дух, да биде со сите вас. Амин.